Продолжуваме понатаму со Слободен печат. Денеска во студиото имаме нашата редовна соработничка со која што секогаш зборуваме за тоа што се здрави навики, што треба и како да се храните за да се чувствувате витални и здрави секогаш. Емилија Спасовска-Мојсовска, добро дојдовте во Слободен печат. Добро ве најдов, благодарам на поканата. Како и секогаш со задоволство доаѓам со цел да го дадам излагањето во поглед на здрави животни навики, доколку постои некаков проблем здравствен или состојба во нашиот организам. Е така, денеска ќе зборуваме на една конкретна тема. Имено решивме малку да ги советуваме нашите гледачи како и што е потребно да вклучат или исклучат од исхраната доколку имаат проблем со ХПВ вирусот. За почеток може да ни објасниш што значи ХПВ вирус, какво заболување и нормално потоа ќе продолжиме кои се твоите совети за тоа како треба да се храниме. Токму така, оваа тема ја одбравме со цел медицината и нутриционизмот некако да ги поврзаме со оглед на тоа што многу млади, младата женска и машка популација треба да бидат едуцирани во поглед на медицината што представува хуман папилома вирусот или ХПВ инфекциите, како и понатака со режим на исхрана со цел да направиме супресија на овој ХПВ вирус кој што може да перзистира во нашиот организам. Хуман папилома вирус представува, како што кажува самиот збор, вирусно заболување кој што ги инфицира слузокожата, кожата и мукозните мембрани. Најчесто се пренесува преку сексуален пат и се смета дека 60% од населението, особено женската популација, е инфицирана од овој инфект. Проблемите се појавуваат кај жените, дури и се смета дека доколку во поглед на сексуалната активност, колку порано се почнува, тогаш толку може и овој хуман папилома вирусот или ХПВ вирусот да биде присутен, да перзистира по долго време и да направи проблеми на грлото на матката, па и понатака и канцер, бидејќи ХПВ вирусот е причина за канцер на грлото на матката. Со тоа што многу често зборуваме ние и овој период од годината, независно нели на пролет, на есен, во текот на целата година, потребно ние да внимаваме на нашиот имунитет, бидејќи имунитетот во овој поглед во со ХПВ инфекциите е многу клучен и е важен. И советот што ќе го дадат лекарите, нели се прават и одредени тестирања, како што се Папа Николау тестот, колпоскопијата, потоа се прават и други неинвазивни методи со цел да се види дали има некаква промена во поглед на грлото на матката, секако дека советот е да се смени режимот на исхрана. Во поглед на ХПВ инфекциите и тука кратко ќе се задржам во овој медицински дел, бидејќи потребно е и лекар, нели нутриционист со цел ова проблематика да биде решена, како и едукација на самите ние родители кои што имаме дечиња кои што се варасти во развој, секако нели стапуваат во сексуален акт, како треба да се заштитат и доколку има некаков проблем со цел да се реши. Ова е еден да кажам глобален проблем кој што зафаќа светската популација, така да можеме и треба да бидеме едуцирани во овој поглед. Така. Постојат повеќе типови на ХПВ инфекции, тоа се инфекциите ХПВ со висок, низок и среден ризик, меѓутоа има може да се појават и кондиломи или брадавици кои што нели не ја нарушуваат структурата на ткивото и може да имаат лесни третмани. Меѓутоа, доколку постојат и ХПВ инфекции со висок ризик, високиот ризик е причина за канцер на грлото на матката, постојат одредени сегменти, односно поднивоа, како тој вирус од висок ризик направил промени во поглед на грлото на матката. Тоа се нели ЦИН 1, ЦИН 2 и ЦИН 3, каде што самиот вирус ЦИН 1, кога има промени на грлото на матката, тоа е со лесна дисплазија, ЦИН 2 малце подлабоко навлегува, ЦИН 3 нели се по долго време, доколку перзистирало овој вирус, се случуваат и поголеми промени, како и канцер инситу, и е потребно да се прават оние
да речам, инвазивни методи, односно конизација на грлото на матката. Да. Тука ќе го завршам овој медицински дел, ова сепак делот на лекарите, mm-hmm. кои што потребно е да нели ги прават сите тие испитувања, да. И сите овие излагања. Меѓутоа, да. За да направам спој во поглед на нутриционизмот и во поглед на медицината, што представува mm-hmm. и промените, само една увертира во поглед на тоа дека може да се случат сериозни промени и кои што ќе го нарушат и животниот тек понатака. Така, и иако звучи малку чудно тоа што 60% од луѓето го имаат, од жените го имаат и живеат со него. Може една деценија да го имаме ние присутен вирусот и тој mm-hmm. да биде долго присутен кај нас, меѓутоа да не прави никаков проблем, може да се случи за 3 месеци да развие клиничка слика, ама тоа на што се должи? Имунитетот. Пролет, лето, есен, зима. Тоа е тоа што го зборевме пред почнувањето на емисијата, дека се она што ние треба да направиме да го држиме имунитетот на завидно ниво, како што би се рекло, бидејќи не само HPV вирусните инфекции, да не го спомнувам, нели, ковидот како сите вируси всушност, вирусните и бактериските инфекции и секоја состојба во организмот е поврзана токму со имунитетот. Така и лекарот ќе ви каже дека потребна е да се смени исхраната, да се има хигиено диететски режим на исхрана. Сега во овој мој дел, во овој мој домен, сакам да дадам една препорака на сите, независно дали сме во која возраст. Она што е важно дека ние треба и нашите деца да ги вкоренуваме во здравите навики, нели покрај сезонските вирусни бактериски инфекции, токму и за овој тип на HPV инфекции. Што треба да направиме за имунитетот? Значи, потребно е да внесуваме храна со здрави, избалансирани оброци. Знам дека станувам здодавна кога кажувам така, бидејќи на секое мое излагање и секој нутриционист би го кажал тоа, меѓутоа суштината и вистината е тоа. Значи, ние треба да имаме избалансирани оброци. Какви се тие оброци? Што значи тоа? Што значи оброци? Ти знаеш многу добро што значат по поглед на здравите животни навики, да не разберат гледачите погрешно, бидејќи сакаш да имаш здрав начин на живот. Покрај тоа што се вишокот килограми проблем mm-hmm. се и опаѓањето на имунитетот и да се вкоренуваат тие животни навики. Доручек, ручек, вечера. Пиењето на вода апсолвирано е и да внесуваме храна која што е богата со витамини, минерали, кои што е макро и микроелементи, кои што ќе направат, да се вратам на HPV инфекциите, супресија на самиот инфект. Значи, ние имаме некаков причинител кој што прави и може да направи сериозен проблем и треба да го подигнеме имунитетот. Тоа ќе го направиме на совнесување храна која што е супресивна, односно ќе го оттргне причинителот на развој на канцер или па дисплазија во на грлото на матката. Потребната храна која што е освен избалансирана, потребно е да имаме и физичка активност. Секогаш тоа го препорачувам, колку и да сме во неможност да имаме физичка активност, тоа е само оправдување. Можеме да најдеме 30 на минути секој ден, дали ќе биде тоа дома скокање јажи или некакво лесно кардио, или пак ќе помогнеме нели некако да ги раздвижиме рацете и нозата, така да тоа е само еден изговор кај сите нас. Значи, покрај избалансираните оброци и физичката активност, потребно е да внесуваме храна со витамини и минерали. Каква храна ни е потребна за HPV инфекции? Значи, витамините и минералите. Ајде ке спомнам. А, Б, С и Д витамините. Тоа што е потребно за имунитет за сезонски вирусни инфекции и бактериски инфекции, па како и вклучувајќи го и грипот. А да речеме, нели има некоја особа HPV инфекција, нели има промени на грлото на матката, значи и тековно некакво сезонско вирусно заболување, до толку се срушил имунитетот и до толку може да направи поголем проблем. Так. Значи, потребно да внесуваме храна со витамини од абецедата, што кажувам јас, и меѓу другото е храна со
високи антиоксиданси. Тоа е и витаминот С, фолната киселина, витаминот Д, и тоа е колку е клучен овој витамин Д во поглед на имунитетот, на коските, на психолошкото здравје и така натака. Она што сакам да напоменам, извини, сакаше да спомнеш, ама нели нема крај, на Б-витамините. Исто така се клучни како и фолната киселина. Да. Многу често од жените и девојките кои што сакаат да забременат 2 до 3 месеци пред да ја планираат нели бременоста, сакаат да пијат фолна киселина или B9 витаминот. Меѓутоа фолната киселина не само за бременоста, клучна и за оние луѓе кои што имаат висок крвен притисок, кои што имаат и други потешкоти, состојби, анемија, луѓе кои што се љубители конзументи на алкохол и тоа како имаат потреба за овој B9 витамин, освен нели во првиот триместер од бременоста, B9 витаминот е клучен и за црвените крвни зрнца, па и во овој случај, како и луѓето кои што имаат HPV инфекции. И каде најмногу го има? Сега ќе кажам, значи, има студии кои што покажуваат дека недоволна количина, односно дефицит на B-витамини покажува развој на овој, односно манифестација на канцер, односно на HPV инфекции. Б-витамините, како С-витаминот, кој што е добар антиоксиданс и е исто така клучен за внесување во HPV инфекциите, како и витаминот Д и Е-витамините, ги имаме во зеленолиснатиот зеленчук, значи во брокула, карфиол, морков, исто така во авокадото, генерално, нели кажувам, во дињата, во црвеното овошје, се што содржи бета-каротен, ликопен, тоа се антиоксиданси и тоа како ни се потребни, особено за HPV инфекциите. Студии покажуваат дека покрај исхраната и не е доволно покрај само исхраната, него ни треба и дополнителна суплементација од овие витамини. Се смета дека 1000 милиграми витамин С и плюс храната што ја искористуваме, овошјето и зеленчукот кои што содржат витамин С, ни е потребно нели и дополнителна суплементација како и бета каротенот од 25 до 30 милиграми во текот на денот со цел да го избуткаме инфектот од нашиот организам и покрај тоа што бета каротенот знаеме дека го има во црвено протоколовиот зелен лиснатиот зеленчук и така натака. Исто така ни е потребно да многу често ги советувам клиентите 200 грама во текот на денот рендано морковче со малку маслиново масло да биде предлог салата, значи во текот на денот и покрај таа суплементација и да биде вклучен и ренданиот морков. Друго што сакам да кажам од зеленолиснатиот зеленчук имаме многу антиоксиданси, индол 3 карбинолот, исто така е соединение кое што и тоа како ни е потребно да го внесеме во оваа фаза кога сакаме да го елиминираме непријател, да на тој начин се спријателуваме со цел да го испратиме нели побезбедно од нашиот организам, да не ги прави големите промени кои што сериозно може да ги направи, како и да е. Исто така, мојот совет е да се внесуваат и да се внесува храна која што има растителни влакна, со цел која што нема да ги задржува токсините во нашиот организам по долго време. И ме праша Б-витаминот каде? Б-витамините се во сите житарици. Значи, се она што е од грав, грашак, леќа, боранија, зеленолиснат, зеленчук, така да се она што е во рамките на дозволеното и препорачано од наша страна како нутриционисти, сите овие витамини и минерали се достапни за да ги абсорбира нашиот организам. Емилија, многу малку ми оставаш да прашам, се си кажуваш, не остануваат прашања. Тоа ќе ми текне нешто да прашам, ќе го одговориш. И веќе сум го кажала. Веќе си го кажала, да. Добро, значи, зборуваш за тоа што треба. Ајде малку да им кажеме што не треба, што треба да избегнуваат, нели, оние лоши навики.
луѓето сме си такви, сакаме да си дозволиме понекогаш и некои такви задоволства, оние скриени задоволства, сладки задоволства, сладки задоволства, да, кои што знаеме, свесни сме дека се не се добри и ни штетат, меѓутоа еве колку често можеме да си дозволиме некое сладко задоволство. Вака кога имаме ваков проблем или независно проблем или состојба во нашиот организам, секако дека кога ќе тропнат на врата и последиците кога веќе ги знаеме, секако дека луѓето и свесноста знаеме дека многу на завидно ниво во поглед од ковидот што ни се случуваше во поглед на здравието и се вкоренети некако здравите животни навики, меѓутоа секогаш ние имаме и треба некогаш да имаме излет или остапка, да имаме нели еден ден каде што сакаме да јадеме не знам торта или колаче или пица. Па јас многу често во мојот режим на исхрана на клиентите им препорачувам парче пица да јадат. Зошто да не да? Или палачинка. Да. Меѓутоа оние навики кои што биле претходно и се заменети со здрави животни навики и една отстапка до две отстапки не прави некаков голем проблем со оглед на тоа што ние воздухот кој што го дишиме е сериозно штетен или загадувањето и ендогено ние не ги екзогено надворешно не може да влијаеме, но затоа влијаеме со храната и кога внесуваме храна која што сериозно знаеме дека е штетна, правиме дупла штетна во нашиот организам кога свесно знаеме. Да. Меѓутоа, кога имаме забави, кога имаме некаква прослава или нели пред празниците и трпезата е полна со сите можни јадења, а сме веќе на режим на исхрана, не е тоа проблем да направиме ние остапка дека руската салата или кифлите ќе ни направат проблем. Тоа е една до две остапки ако ние претходно го имаме вкоренето режимот на исхрана. Да не бидам погрешно сватена, значи еднаш до два пати во рете, сите ние грешиме. Не, факт е дека секогаш сакаме да ги пробаме тие благи колачиња кои што нели нашите мајки или блиски пријателки ќе направат нешто, меѓутоа не треба тоа да не биде навика. Так. Сериозно што може да наштети покрај хапеви вирусните инфекции и другите нели бактериски вирусни инфекции да не даваме храна на сите тоа кога е во нашиот организам нели со цел нели треба да го да го искорениме и да вкорениме други животни навики, тоа е процесираната храна, храната што е термички обработена, газираните напитоци, алкохолот, тие сериозно може да го нарушат здравјето доколку е на долг рок. Меѓутоа, на кратки стази не е никаков проблем. Значи, кој ќе каже дека биде, не греши, лаже. Така, да... така е, да биде исклучок да не е правило. Така, да. Така, да. Токму така. Значи, ние сите знаеме што треба и што не треба. Меѓутоа, многу пати сум кажувала дека ни е тешко да излеземе од таа комфорна зона. Зошто, например, јадењата, и тоа е една од причините, и е лошо да го имаме во наша навика, процесираната храна, добро сендвичите и сето тоа е абсолвирано и кажано. Меѓутоа, зошто јадењето, кај што е легуминозните култури, гравот, грашакот, боранијата, мора да биде запржена со брашно. Значи, не мора. Ете, тоа е покрај тоа што нели јадеме леќа, здраво, на кој начин се подготвува, на сосема нездрав начин ја конзумираме. И тоа се некои правила кои што... правила кој што треба да одстапиме со цел навистина да не биде здрав тој оброк. И она што сакам да кажам и сум го кажувала, значи доручек, ручек, вечера. Не треба ние тој доручек или ручек како сметаме дека вечерата не ни е потребна, слободно можеме да ја елиминираме на тој начин ќе го направиме и оној фастинг на нашиот организам од неколку часа, да не ја заборавиме пиење, да не заборавиме пиење на вода, секако дека може да се вметнат и цитрусни плодови кои што се во предлог на овошје за ужинка, бобичастите плодови кои што се добри антиоксиданси. Антиоксидансите прават борба против слободните радикали и она што е во нашиот организам, што не сакаме едноставно да постои како бактериска или вирусна инфекција. Така да, овие правила се многу едноставни, а исто така и практикувањето е многу едноставно, затоа што треба да направи само секој што треба да направи е да излезе од таа комфорна зона, бидејќи е многу лесно и многу често од клиентите
кога доаѓале и го сменеле режимот на исхрана, а многу нездраво се хранеле со чесна исклучоци, затоа што има што се практикуваат и во доменот на здрави навики, тие што сосема нездраво се хранеле, апсолутно и немале хигиена на сон и физичка активност, да. Ништо апсолутно, тие ги имаат најдобрите резултати и повторно да треба да се вратат, никогаш не би се вратиле на таков живот, што би се рекла, нездрав живот. Така, ама јас морам да истакнам дека многу тешко човек сам може да се донесе во еден таков ред, затоа се тука професионалците како тебе, кои што ќе дадат точни насоки со секојдневни менија како треба тоа. И тогаш е навистина многу полесно. Мислам, јас од искуство кажувам, малку лута човек кога сам пробува да влезе во тоа, да, многу се корисни советите, меѓутоа, кога ќе добиеш еден начин на исхрана, адаптиран за тебе конкретно, тогаш е многу полесно. Знаеш како, точно е тоа така кога треба да имаме правила некако што некој ќе не води. Тоа е исто како сообраќајот што се случува нели во нашиот град, ако има ако не се семафорите би бил некаков хаос, така и во оваа ситуација. Кога некој не може во моментот да направи некаков оброк или има обврски работа, треба да патува, доволно е да ми се јави и да ми рече денес не сум во можност да му ја направам замената, тој да не ја прави сам за да не сгреши и да се одржи мотивацијата, затоа што ние сме тука и да потикнеме за да излезат од таа комфорна зона и да одржиме мотивацијата, затоа што знаеме сите дека мотивацијата не држи секогаш, нели како на почетокот кога сме почнале и сме ги намалиле килограмите и сме решавале. Ова ситуација за конкретно за HPV инфекција, HPV вирусот, значи потребна е контрола после 6 до 3 месеци и потребно е, односно, доколку е присутен HPV инфект, меѓутоа не направил никаква дисплазија во нашиот организам, може за 3 месеци да имаме добра клиничка слика. Така да тука исхраната е клучна. Да. Меѓутоа секако во рамките на здрави избалансирани оброци, совет со нутриционист, покрај како што кажав храната и суплементација, дополнителни и други препораки од лекарите, да не ги заборавам алоје вера гелот, спирулината, исто така се клучни, потоа маджунот, наш производ домашен кој што навистина е клучен за имунитетот, прави детокс на нашиот организам и вклучувајќи го во нашето секојдневие е една напивка која што можам да кажам, нели како викаат во виното е вистината, во маджунот е здравието, така да имаме многу работи кои што можеме да ги вметнеме. Да. Во за HPV инфекциите и алтернатива се и чаевите, значи чајот од коприва, малина, капина, очајница, мечкина шипа, сето она кое што допринесува со цел да направиме елиминирање на овој причинител на HPV инфекцијата на вирусот, покрај исхраната има многу решенија. Да, меѓутоа верувам дека исхраната е клучна за токму за она што го зборуваме за држање на имунитетот на едно високо ниво за да може да се избори со сите оние вирусни бактериски инфекции кои што се секаде околу нас особено овој период, нели? И не можеме да влијаеме некако, нели во присутност сме кои што имаат луѓе кои што се настинати со вируси, бактериски инфекции, не може да се изолираме едноставно да бидеме стерилни, можеме. Ама нели во една група не сите се разболуваат. И после ќе се прашаш зошто? Така, ете имунитетот чува. Така, да го спомнавме алкохолот и виното го спомна. Ајде малку на таа тема. Имаме ли дозволени количини на алкохол? Кој конкретно алкохол? Вака, интересно е кога ќе направам режим на исхрана и кога ќе го испратам, две прашања се клучни. Значи, Емилија, дали е дозволено кафе да се пие и кога? И дали е дозволено една чашка алкохол? И тие ја не пијам многу алкохол, меѓутоа дали е дозволено? Црвеното вино, една чашка алкохол, ресвератолот е антиоксиданс и ја подобрува дигестијата, дозволено е секако во ограничени количини. Само црвено вино? Само црвено, може една чаша бело вино, бидејќи јас на вистина не сум љубител на алкохол и ретко пијам, ама црвено вино, една чаша, значи кога пиеме
црвено вино или бело вино или било кој друг алкохол луѓето кои што се љубители покрај една чашка од било кој алкохол, значи две чаши вода. 1:2 да биде соодносно. Така да моја препорака во тој поглед е пиењето вода. Е, овој совет не сум го знала. Да го разредиме. Да биде џабе пиењето и така. Така. Полесно да го исфрлиме оно што не треба, која во поголема количина. Да. Како и да е. Значи, една чашка алкохол со две чаши вода, нели умерени количини. Емилија, ако немаме уште нешто да додадеме вака на брзинка за во врска со ХПВ-то, јас мислам дека баш убаво. Така, мислам дека опатитме се клучене имунитетот, витамините и минералите да се внесуваат. Еве ќе кажам дека да не заборавиме пиењето вода, салата во предлог, зелено лисна, зеленчук, да не заборавиме бета каротен, ликопенот кај што го има во морковот, во доматот, во сезонскиот лиснат зеленчук, можеме да направиме едно смути од црвени шумски плодови кои што навистина има антиоксиданси. Храната треба да ни биде разновидна, да не биде тешка дигестибилна. Не значи тоа дека не треба да јадеме месо. Треба да имаме нели во исхраната да се внесе и риба и печурки, бидејќи и бета глуканите и печурките кои што се навистина клучни за во оваа состојба кај што имаме ХПВ вирусно заболување и тоа како ни се потребни и печурките, ќе ги споменам шитаке, мајтаке, печурките, нели и тоа како се добри за да го зголемиме имунитетот, односно да го набилдаме имунитетот. Не значи дека имунитетот ако ни тече нос или киваме и кашламе, дека не треба нели имунитетот да го билдаме. Бидејќи кога ни паѓа имунитетот, ХПВ инфекциите, односно страдаат и гениталните органи, така да моја препорака е да имаме разновидна храна, балансирана храна, помалку стрес, да се заборават цигарите, бидејќи цигарите четири пати ја зголемуваат стапката за развој на канцер на грлото на матката. Така. Уште еднаш ти благодарам за денешното гостување. Ние ќе си соработуваме и понатаму, ќе внесуваме вакви интересни теми. Ти посакувам здравје, како и секогаш, па да се видиме следниот. Исто јас. Здравје и среќа. Така е. Вам би благодарам за вниманието, како и секогаш. Продолжете да гледате Слободен печат.